Рокот на јавниот повик за примирање предлог проекти за организирање на културни манифестации на Општина Куманово за тековната 25-та година се продолжува за дополнителни 15 дена. Имено рокот за поднесување на предлог проектите се продолжува од денешен датум 22.10. Закочно со 5.11.2024 година, критериумите како и потребната документација на јавно се јавно објавени во самиот јавен повик. Ова го работиме затоа што веќе имаме многу организации кои имаат проблем со издавање на некои дополнителни документи за да бидат комплетни, да им дадеме шанса на многу нови организации, нови дополнителни млади лица да допринесат културните знаменитости во овој град да се зголемат, и во таа пригода ние им излегуваме во пресет и сакаме да имаме многу повеќе проекти од кои се разбираме добрите ќе бидат изберени и ќе бидат ставени во програмата за тековната 25-та година.